Добро утро повторно од мене, повторно од градскиот парк. Сабота, прекрасен јулски ден, 26 степени во срцето на Скопје, во прекрасниот Скопски парк. Денеска ќе зборуваме за стандардите на живот и колку ние внимаваме на нашите стандарди и колку воопшто мислиме да ги дигнеме и дали воопшто ги подигаме нашите стандарди на живење. Прво да почнеме од здравието. Кога зборуваме за здравието, прво да почнеме од исхраната, од телото. Дали кога ќе одите во некој ресторант, прво го гледате менито од десната страна, гледате цените на понудата, па потоа врз основа на цените одлучувате што ви се јаде, или прво гледате што ви се јаде, па не ви е гајле колку чини. И знам сега многу ќе кажат да, Зоки, ама за тоа треба да имаш пари. А не е ли обратно? Ајде да ги видиме причинско-последичните односи. Не е ли можеби дека ние немаме пари заради тоа што се правиме компромис со стандардите? Затоа што ако правите компромис со сопствениот стандард, со здравието, со исхраната, со трчање во парк, со пушење, со прекумерно пиење, со нервози, со стресови и не внимаваме на тоа, нели се доведуваме ситуација кога самите си го спуштаме стандардот на живење, подсвесно да не реагираме и кога другите, например политичарите, комшиите, другарите, родителите, колегите од работа, добавувачите и така натаму не ги спуштат стандардите и ние на тоа не реагираме. Зарем нема во Македонија секојдневно компромис со стандардите на сите сфери во општеството? И зарем не е тоа основната причина зошто најуспешните луѓе од државата имаат тенденција да ја напуштат државата? Можеби затоа што си се почитуваат себе си и не дозволуваат некој друг да им ги спушта стандардите. И ако останеме во општество каде што луѓето прават компромис со стандардите, живееме во општество каде што правиме компромис со животот. А ако правиме компромис со животот, сме утнале комплетната математика за живење. Значи, размислете дали не треба да не правиме повеќе компромис со стандардите и уште денеска овој момент да ги подигнеме стандардите. Втората работа на таа тема е да се фокусираме на тоа. Ако немаме фокус, ќе подзаборавиме и ќе почнеме да не ги забележуваме спуштените стандарди околу нас и ќе почнеме пак ние самите да си ги спуштаме стандардите. Сега е јули. Жетва. Ако одите на поле, житото се жнее. Во јули знае да биде некогаш и 44. Фала Богу, ова лето е малце посвежичко за среќа на сите нас. Но дури и кога е 45, дури и кога 50 во некои земји, сонцето без фокус, без лупа па фокусирани зраци, не може да го запали житото, а не пак ние. Е сега кога сум кај фокусот, ако на сонцето му треба фокус за да направи пожар, што се занесуваме ние, дека сме поеќе од сонцето и дека без фокус сакаме да си ги подигнеме стандардите или воопшто да успееме во животот? Значи, покрај здравието, при подигнење стандардите најважен е фокусот. Трета работа е одлучноста, да не правиме компромис, до крај да одлучиме ние да не го спуштиме нашиот стандард и секако да одлучиме тој стандард да го подигнеме. Со таа наша решителност сигурно ќе дојдат резултатите. Четвртата работа е, внимавајте како се чувствувате кога ви пагаат стандардите. Секако неубаво. Следете си ги чувствата и емоциите во животот. Јас до пред 11 години бев во политиката. До пред 11 години бев пратеник во парламентот, пред тоа бев и во влада и така натаму, подпредседател на една партија. Воопшто не се чувствував убаво кога влегував во салата на парламентот. Први мислев дека тоа е затоа што таму нема прозори. Но кога продолжи да не се чувствувам убаво, иако платата таму беше цирка 90.000 денари, пред 11 години 90.000 денари, шоферувам, сигурно знаете дека вредеа повеќе отколку сега, но тоа што не се чувствував убаво ми беше одлучно да кажам од утре повеќе јас овде нема да бидам. Јас уште од тогаш знаев дека не сакам да правам компромис со моите стандарди. Чувствата ми се најважни од се. Ако не се чувствувам убаво кога нешто правам, не го правам. Ако не се чувствувам убаво кога правам компромис со стандардот, не правам компромис со стандардот. Правите го само тоа што ве тера да се чувствувате убаво. Се што ве прави да не се чувствувате убаво, во истиот момент престанете. Ако само си ги следите чувствата, ќе видите колку живот ќе се подобри. Која е нашата основна грешка? Ние му даваме предност на рациото, на разумот, на умот пред срцето и пред емоциите. Внимавајте, ваш водил во животот не е разумот. Оти разумот некој друг не научил како да мислиме. Ние сме истренирани да размислуваме на одреден начин.
И разумот не е нашето автентично јас. Срцето и емоциите се нашето автентично јас. Срцето и емоциите се компасот во животот. И ако направите мал експеримент и во следните 30 дена не правите компромис со емоциите, туку го правите само тоа што ве прави да се чувствувате убаво, ќе видите дека ќе почнете да привлекувате такви луѓе и ќе видите дека по автоматизам ќе почнете да си ги дигате стандардите. Таа е широка тема, продолжуваме понатаму да наоѓаме. Се гледаме, поздрав од прекрасниот Скопски парк.